ЗБ како командир на полициската станица од општа надлежност Валандово за грејната сезона 2014-2015 година за потребите на полициската станица Валандово од јавното претпријатие Македонски шуми, подружница Саланџак, Валандово, во 2014 година извршил нарачка и во шест наврати на 25 ноември 2014, 11 декември 2014, 24 декември 2014, две достави, и на 25.12.2014, две достави, примил количина од 51,1 кубни метра огревно дрво во вкупна вредност од 188 932 денари. Сумата била фактурирана на Министерството за внатрешни работи за наплата на јавното претпријатие Македонски шуми, подружница Саланчак, Валандово. Од причина што во кругот на полициската станица Валандово немало простор за складирање на наведената количина поради залиха на огревни дрва од претходната грејна сезона 2013-2014 година, ЗБ наредил дрвата да се истоварат во склад во приватна сопственост на лице од Валандово. При тоа не била изготвена документација за предадената количина на огревни дрва. Огревното дрво останало во складот и не било искористено за потребите на полициската станица Валандово. Имајќи во предвид дека парното греење на полициската станица Валандово, кое за загревање користело огревно дрво, на 10 февруари 2015 година прекинало со работа и оттогаш огревното дрво за греење не се користело, бидејќи било вградено ново парно греење кое користело нафта. Со ова дејствие ЗБ ја злоупотребил службената положба и овластување кое му било дадено од страна на Министерот за внатрешни работи и го оштетил Министерството за внатрешни работи во износ од 134 052 денари.